Дали во најскоро време ќе има разрешница на ситуацијата за одржување на локални избори сѐ уште е неизвесно. На одржаната седница на Управниот одбор на ЗЕЛС на 17 март се донесе одлука мандатите на советниците и градоначалниците да траат до 15 мај, што значи дека до овој датум нема да биде доведено во прашање функционирањето на општините. Доколку до крајниот рок не се формира нова општинска власт, функцијата градоначалник од страна на актуелниот прв човек на градот ќе биде доверена на општинскиот секретар. Законскиот рок во кој може да работи советот и градоначалникот на општина Куманово ќе биде крајот на првата половина на месец мај. Правното толкување секогаш го дава Законодавното правна комисија од Собранието на Република Македонија, меѓутоа, бидејќи таквата не е конституирана, тогаш вториот орган од кој беше барано мислење беше органот Министерство за правда. Мислењето беше добиено од нив и во согласност на тоа, со препораките од ЗЕЛС кои ги добиваме ние како совет и градоначалникот, ќе постапуваме по истите. Во однос на тоа како работеше Кумановскиот совет и градоначалник, К3 ги праша граѓаните кои се со поделени мислења. Согласни се во едно, на Куманово му недостигаат уште многу работи, како што е подобрување на инфраструктурата, хигиената и основните услови неопходни за живот. Ако истиот советнички состав и градоначалник влезат во трка за повторен мандат, дел од анкетираните ќе гласаат за нив, дел не. Задоволен сум, да ви кажам право, не знам, он сигурно нема право да се кандидатира. Може уште некои работи да се направат. Што му недостасува? Па еве, на пример, нема градско ВЦ, едно би требало да има, чешми да има овдека, тие и така. Тоа е. Друго не знам, да ви кажам право, за нас, мислам, обични граѓани, тоа најповеќе треба. А други работи има си совет тамо, па они нека решат. Работеа ли според она за кое што се избрани во корист на граѓаните? Па ја мислам дека работеа, сега не знам ја што имат тамо они, нели си има програма, Совет на општина си има програма и мислам дека таа програма реализира. На Куманово сѐ му недостасува, што не му, нема што му не му фали, само ми смо па туе, немамо куде да идемо. Задоволни ли сте од тоа како работеше Кумановскиот совет годиниве? Па во целина сме задоволни, како граѓани, сме задоволни со работата на советниците и на градоначалникот. Меѓутоа, сега чекаме одлука со новоформирана влада, кога ќе се закажат нови избори, локални. Мислам дека во ред. Работеа ли во корист на граѓаните? Работеа, работеа во корист на граѓаните. Има некои проекти, некои што има да работат. Заслужуваат ли повторно да добијат мандат од граѓаните? А за тоа народот одлучува. Па за мој дел ништо, бога ми, не су направиле. Во кој дел живеете вие? На Железничко. Што недостасува таму? Па прво и основно пут немамо. Нема ништо. Као да смо избацени од држава, да не живеемо тамо. Дупке. И кола, и деца до кал. До колена у кал замажени, у школу појде не може. Нема ништо. Од обеќањето ништо нема. Иначе да су заслужиле, не, вечно ќе владее, тој што ќе го направи, на пример. Се како има корист деца, ми жители таму, ќе гласаш за тога човек. Ако не, како? Лажете, значи, за избори, ќе направиме овој, пројделе избори, нема никој нигде. Доколку не се создадат услови за распишување и одржување на локални избори, ќе настане состојба кога институциите кои се под надлежност на општината, образовни установи, културни институции, јавни претпријатија и противпожарни единици, не ќе можат да ги извршуваат своите надлежности.